Темата е битна, ние сме битни и да видиме, имаме битен гостин, Јован Јоновски, хералдичар, човек кој е експерт токму за оваа материја, а влеговме во постапка за промена на грбот, веруваме дека ќе заврши успешно, ќе се изгласа во собранието, нужна е двотретинска одлука на парламентот и Бадентерово мнозинство, значи согласност и од албанскиот политички дел. Не е нужна промена на уставот, што значи дека нема да има одолговлекување доколку има добра волја. Зошто ние го менуваме грбот? Одиме од причините, па ќе одиме наваму. Го менуваме грбот од проста причина што ние веќе 23 години грбот што го имаме веќе не ја претставува реалноста на нашата држава. Про тутун не, веќе, афион веќе нема. Да, афион нема, тутун нема. Причината е малце подлабока. Сите држави, кога станува збор за државниот грб, имаат нешто кое што има историска вредност, има историчност. За жал, во времето на социјалистичкиот систем, кога се сметаше дека ќе се прави нова иднина, кај што ќе треба да се раскрсти со целата таа заостанато минато, се прииде кон правење на сосема нови символи, кои што воопшто немаа врска со хералдиката. Иако некои од социјалистичките земји сепак ги инкорпорираа своите историски грбови во новонастанатите грбови, тоа за Македонија не беше случај. И 2009 година се прејде на десоцијализација, да речам условно, на грбот, со вадењето на петокраката, но во основа ништо не се направи, затоа што петокраката е само еден мал дел од целокупниот тој социјалистички концепт на хералдиката, која што е по урнекот на грбот на Советскиот сојуз од 22-а, 23-та година, затоа што во основа символите кои што го прават еден грб да е социјалистички се токму венците, сонцето и лентата со народни мотиви. И петокраката горе. Петокраката, да, реков, ја спомнавме, но еве, сеа петокраката нема, но концептот целосно на грбот, значи со поле опкружено со житни класија, со тутун, со афион. Земјоделци и работници, со други зборови. Да, апсолутно, да. Други нема во државата. Тоа е идејата. Да. Да ми објасниме на луѓето, бидејќи не сите се разбираат во хералдика, што значи грб со хералдички корен, а што значи грб со идеолошки корен, донесен до активна некоја власт која во моментот, нели, владее. Дека првото значи некакво минато и во средниот век, понатаму развој на околностите, фамилии кои се појавиле тука, вери, нации и така натаму. Тоа и албанците се наоѓаат себе во него, во круната, во средновековните нивни држави, кнежества, кралевства или отомански империи дел. Да им објасниме што е тоа хералдички, што го имаат сите поголеми фамилии на Запад, а не само држави, а што е идеолошки. Добро. Значи, хералдички грб значи дека е направен според правилата на хералдиката. Тоа значи дека при неговото составување се земени во обзир правилата на хералдиката, но она што Значи, научни методи, не идеолошки, не партиски, политички. Значи, точно, традиционални научни методи и еден друг момент за еден амблем да биде, условно земено сега ќе го наречам амблем, да биде хералдички грб е историчноста, трајноста. Континуитетот. Континуитетот, затоа што ако се менува на секои 2-3 години, тогаш во никој случај, колку и да е тој хералдички исправен, ако го нема континуитетот, тогаш тој не претставува грб. А додека идеолошки, како што е сегашниот грб, е идеолошки, каде што грбот на него се прикажува една категорија која што видовме дека е минлива. Кај нас траеше колку што траеше, иако претходно се претпоставуваше дека тоа ќе трае со илјадници години, но не потраја и сега сите други држави се вратија на своите историски грбови. Историски. Ја гледав нешто на интернет, скоро сите, зборам од европски, значи, држави, семејства, републики, кнежества и така натаму, имаат три теми кои превладуваат и релативно се распоредени по третина, значи лавови, орли и сонце. Ние одбравме лав. Колку овој лав личи на бугарскиот лав, бидејќи тоа е прилично чувствителна тема. Во минатото, во времето на Љупчо Георгиевски, ВМРО многу поврзуваа со таа пробугарска линија. Колку ова значи превземање на бугарскиот лав како мотив? Значи, не можеме да зборуваме за лавот дека е нечив. Значи, не може да зборуваме за македонски лав или да зборуваме за бугарски лав. Или Зашто го има и во Шкотска, го има и во Белгија. Да не зборуваме, да, за Шкотска, да зборуваме за Белгија, за Норвешка, лавот сам по себе ја нема својата националност. Значи, она во хералдиката што го дефинира еден грб чиф е, тоа се боите на лавот, позицијата на лавот, И деталите, бидејќи лавот е толку распространет, не е битна само позицијата, туку доаѓаат дополнителни. Колку е близок до ВМРОвскиот лав, колку до бугарскиот лав? Значи, со ВМРОвскиот лав нема никаква сличност. Сличност, сега не зборуваме за тоа дека е лав, но освен најбитниот момент, дека боите се други, имаме и два други клучни елементи кои што еве се обидов да ги набројам. Тоа е, в грбот на ВМРО има круна, овој предлог нема круна. Значи, лавот не е крунисан и грбот на ВМРО има две опашки, додека предлогов сега нема. Има две опашки, има една опашка. Значи, хералдички земено имаме три сосема големи разлики за да биде сосема друг грб. А со бугарскиот? Бугарскиот грб е разликата во две. Значи, бугарскиот грб е златен лав на црвена основа, што е крунисан. Значи, боите се разликата. Као ВМРОвскиот што е? Само што има една опашка. Но е крунисан. Да. Нашиот е сѐ уште не крунисан. Да, нашиот не е крунисан. Што ќе предизвика ова, бидејќи грб на држава е битна работа. Се појавува од фудбалски репрезентации до пасоши, до државни институции, до размена деловна или административна со другите држави или другите компании. Што за Македонија ќе придонесе ова? Значи, пред се, символите државни се символи со кои што луѓето кои што се на таа територија се поистоветуваат. Каде што символите претставуваат една персонификација на државата, на државноста. Но и тоа не важи само за луѓето кои што живеат, туку и луѓето кои што се надвор. Ние токму по грбовите ги познаваме од кој држава е. Така, на пример, еве што ги спомнавме со спортските настани, каде што тоа се исклучително важни, затоа што тука на спортските настани веќе сите разлики некако, кога се носи националниот дрес, сите разлики веќе понатаму се небитни. Што очекувате? Што очекувате? Јас, првиот мој впечаток од она пак што гледав на социјалните мрежи, бидејќи немаме уште официјални, дури ни СДСМ, нема отпор, речиси унисоно, речиси едногласно е прифатено да се менува грбот и прифатен е новиот грб. Што очекувате во македонската јавност? Првите проценки се дека е речиси со акламација прифатен. Добро, сега, значи, секогаш ние сме таква една средина. Средина каде што ние имаме 2 милиона селектори, така, и сите имаат чувство и можност да го искажат своето мислење. Тоа е дел од демократијата, така. Колку тоа мислење ќе биде нешто што е поврзано на солидни научни познавања или ќе биде кажано чисто како средство за истакнување на индивидуалноста и различноста од другите, останува нешто друго. Мислам, науката е прилично јасна во овие години дека станува збор за грб кој што има голема историчност, значи не е нешто што ние правиме, некако многу ми смета сега на медиумите кои што доаѓа нов грб. Значи не станува. Па добро, технички е нов. Да, технички е нов, но Знаете што, кога се менуваше знамето и кога беше првото она знаме пред да се смени со 95-та, 93-та, имаше исто ваков широк прием. Значи имаше речиси акламативен прием да знамето од оригина, златното на црвена основа, биде прифатено. А не беше широко прифатено, ако се сеќавате, а возрасни сме, се сеќаваме, сегашниот така наречен пропелер. Сега имаме повторно прифаќање со акламација, значи имаме широко прифаќање, секако дека секој ќе го каже своето мислење за да биде важен. И тоа не е забрането, дури и пожелно. Апсолутно. Разликата со знамето беше дека знамето беше донесено како притисок. Значи, постоеше реален надворешен. Збориме сегашното знаме, да, активното, да, не е првото. Да, за 95-та година. Така. Постоеше активен притисок и затоа луѓето го искажуваа тој гнев кон тој надворешен притисок преку знамето. Веќе 20 години се скоро поминати и луѓето се повеќе и повеќе го прифаќаат тоа знаме. Кога станува збор за грбот, ние немаме надворешен или внатрешен притисок за да го смениме. Значи, не е нешто Да, можеби решение затоа и така широко прифатено. Да, не е некое решение кое што се наметнува од надвор, кое што некој ни го наметнува за да се јави некоја таква реакција, особено кога станува збор за нешто кое што голем дел од луѓето го посакуваа овие 20 години, но едноставно поради Икс причини не успеа да стигне. Господине Јоновски, ви благодарам. Мислам дека информациите се добро дојдени за гледачите, да видат која е научната основа, да видат што е причината, што е последицата, понатаму остануваме да ја видиме примената. Ви благодарам. Да, благодарам.